Добро вечер, драги пријатели, драги следбеници на Пробиштип Инфо. Вечерас сме овде гостини во Пробиштип, во еден преубав амбиент на еден преубав хотел во Пробиштип, со администраторот на Пробиштип Инфо, господинот Зоран, а од денес ми стана и личен пријател. Благодарност и до него што ме покани да направиме едно кратко интервју за неговиот портал. Имам една кратка најава која што сакам да ја споделам со вас. На 25 април оваа година, 2024, ќе се одржи втората фолк вечер на популарноста во преубавиот, прекрасниот амбиент на хотел Амор во Кочани, кој што кажав и пак ќе повторам, по втор пат се одржува со нашата македонска фолк естрада. Еве ќе спомнам кои се ќе бидат учесници, односно кои се пејачи ќе бидат наградени, односно ќе им се додели признание за сето она што го имаат сработено изминатиот период. Еве ќе набројам, не дел, него и сите ќе ги набројам кои што ќе бидат учесници таа вечер. Благица Калева, Благица Павловска, Адриана Ацевска, Зуица Лазова, Џамбо Јагушеви, Миле Атанасов, Миленце, Мијалче Стојанов, Мишо Америка од група Џумбуш, како што сите подобро го познаваат, Елена Велевска, Кико Болеро Бенд, Браќа Нуне, Ѓоко Јовиќ, Јоце Панов, а секако ќе му се даде признание и на нашиот Александар Ицов, кој што наградата ќе му е, односно статуетката ќе му биде доделена од министерката за култура, господјата Бисера. Значи, повелете, дојдете, почеток 20 часот, 25 април 2024, дојдете, ќе се забавуваме и оваа година. Следува прекрасна забава, прекрасна програма, тука ќе бидат вклучени дури и стендап, имаме поканато гости од Македонскиот народен театар, односно глумци кои што се доста познати, нема да откривам кои, бидејќи сѐ уште сме во преговори, така да повелете на 25 април уште еднаш, почеток 20 часот во преубавиот амбиент на хотел ресторан Амор во Кочани. Бидете ми во добро расположение, имајте пријатна вечер и се надевам дека ќе се видиме на 25 април, почеток 20 часот, хотел Амор, Кочани. Поздрав, ве сакам.